Многу математики, а уште повеќе спекулации околу прашањето која партија побрзо ќе обезбеди најмалку 61 пратеник во собранието, но и кој ќе седне на премиерското место. Игрите и комбинаториките, освен за затворени врати, се пласираат и на јавната сцена, а делот медиумите и порталите веќе излегува и со можни коалиции. Според политичкиот аналитичар Александар Даштевски, социјалдемократите и ВМРО-ДПМН имаат подеднакви шанси да обезбедат 61 пратеник, а Дуј ќе инсистира за комбинацијата премиер Албанец, затоа што доколку него добијат тоа, целосно ќе изгубат довербата кај нивните гласачи. Дуј до последен момент ќе инсистира на некоја таква комбинација. Е, вчера прочитавме, не знам дали е точна, мислам дека може би и не е точна таа изјава дека ќе биде премиер као полуалбанец, полумакедонец. Меѓутоа, ќе одат на тоа, бидејќи тоа цело време го ветува на бирачите во кампањата. Така што, ако се договорат со СДСМ, веројатно тоа ќе биде некој ротационен, макар што го слушнавме председателот на СДСМ изјави дека никако не може да биде премиер Албанец. Алберт Муслиу пак смета дека во овој момент непотребно се подигнува тензија. До сега во праксата точните информации секогаш ги соопштувале од самите партии, а не преку неподпишани текстови во порталите, смета Муслиу. Сврсто верам дека пред крај на месецот или во септември ми ќе влеземе со нова влада. Реално мандатот ќе го добие Заев, тоа е согласно закон, и верувам дека ќе усвои мнозинство да направи. Не е тоа нешто во што он не се покажал и порано. Колкаво ќе биде тоа мнозинство, во кој правец се движи креирањето на тоа мнозинство, тоа е веќе друга работа и тоа треба да причекаме да го видиме. Овие вести вивелам пак позиционираат, ја тестираат јавноста, но повеќе ги користат политичките партии за свое позиционирање во преговарачкиот процес. И двајцата се сложни дека овие непроверени информации се дел од нашиот постизборен фолклор и дека на ниту еден начин нема да влијаат врз динамиката на преговорите и можниот резултат од истите.